Предлогот на Ѓорѓи Серафимов наградата за животно дело постхумно да му биде доделена на математичарот од светски глас Благој Попов беше усвоен од страна на Одборот за доделување награди и признание на општина Кочани и предлогот на Ѓорѓи Алексов, Основното музичко училиште Ристо Јуруков да ја добие наградата за значајни остварувања, доби зелено светло од членовите на комисијата. Од пристигнатите предлози, два предлога имаше пристигнато добиено за наградата животно остварување. Комисијата едногласно одлучи наградата да му биде доделена на академик Благој Попов за животно остварување, додека за втората награда, награда за значајни остварувања во општина Кочани за 2015 година, од пет пристигнати предлози, комисијата исто така едногласно одлучи наградата да ја добие Музичкото училиште Ристо Јуруков од Кочани. Процедурата за доделување на наградите годинава се спроведе по две заседавања на комисијата со цел да им се даде можност на поголем број заинтересирани да аплицираат за истите. Резултат на тоа е предлогот за Основното музичко училиште Ристо Јуруков, кој денеска беше образложен од членот на комисијата Ѓорѓи Алексов, како и предлогот на Ѓорѓи Серафимов за математичарот од светски глас Благој Попов. Инаку, по предвидениот рок до комисијата пристигнаа вкупно пет предлози, од кои четири за наградата за заслуги, која е парична во висина од пет просечни плати во државата, и еден за животно дело. Наградите на добитниците ќе им биде доделени на свечената седница на Советот на општината, која ќе се одржи во рамките на Петровден, празникот на градот.